Првите шест деца и од предучилишна возраст во село Лески заедно со нивните родители го осетија благодетот од функционирањето на новоотворената училница за ран детски развој во рамки на подрачното училиште Славчо Стојменски. За нив ова е прва официјална посета на училиште. Јас сум Стефани од Никола. Во село Лески одам на градинка, прв пат одам. Јас сум Петро Романовски, во Лески одам на градинка. За почеток, условите за престој се и повеќе од очекувањата на родителите. Училницата е опремена според сите стандарди за работа со деца од оваа возраст, а инвентарот е комплетно нов со реквизити и едукативни помагала. Според анкетираните имаше 20 родители кои беа заинтересирани, нели, да ги пуштаат децата во центарот, а сега за сега имаме десетина деца кои се пријавени, кои го посетуваат центарот. Воспитувачката работи шест работни часа со дечињата, од 8 до 1 часот е, се нуди оброк, значи, кој ќе е бесплатен за дечињата, а на добра волја, во соработка со градоначалникот, му овозможуваме и тоа на дечињата. Градоначалникот Димитров истакна дека општината ги прави сите напори оваа училница со дополнителни преадаптации постепено да прерасне во детска градинка. Општина Виница аплицираше до УНИЦЕФ за обезбедување на финансиски средства за овај објект, тоа е за училница за ран детски развој. УНИЦЕФ обезбеди средства во висина од 571.000 денари. Дополнителните средства се средства кои што ги обезбеди градинката, училиштето Славчо Стојменски, општина Виница, некаде околу 100.000 денари, така да гледаме дека оваа училница е доста добро опремена, дечињата се задоволни, родителите кои што ги донесаат дечињата исто така се задоволни. Очекуваме дека оние дечиња кои што одат во градинките во општина Виница, дека со тек на време во следните неколку месеци ќе ги вратат децата токму овде во село Лески и ќе бидат задоволни со услугата која што ја нуди оваа училница за ран детски развој, бидејќи и овде ние обезбедивме дополнителни средства, тоа е за оброк за секое дете, се со цел за, бидејќи училниците за ран детски развој имаат програма за 3 часа, меѓутоа ние со договор со градинката програмата ја зголемивме на 6 часа, така да голем дел од родителите најавуваат дека дечињата ќе ги донесат овде. За проширување на проектот поддршка има и од директорот на училиштето Иванов. Имаме обезбедена училница каде што ќе престојуваат децата од 3 до 6 годишна возраст. Во наредниот период планираме да опремиме холот како спортска сала, каде што децата ќе можат да ја користат и салата во зимскиот период, кога ќе бидат условите лоши, не можат да излегуваат надвор. Ако се зголеми бројот на дечиња, ќе прилагодиме и училницата која што е тука, ќе се прилагоди како просторија каде што ќе можат и да спијат, значи ќе го прошириме дејноста на центарот. Село Лески е едно од поголемите населени места во кое немаше таква поволност на родителите, а како приоритет на листа остануваат уште село Јакимово.